Вчера околу 19 часот на крстосницата составена од улиците Солунска, Железничка и 4 ноември во Битола, се случи тешка сообраќајна незгода во која што учесници беа. Товарно моторно возило влекач марка МАН со полуприколка марка Рейш, со битолски регистерски ознаки, собственост на фирма од село Кравари, а управувано од 25 годишниот битолчанец со иницијали АК, и велосипед управуван од 77 годишниот жител на Битола Димче Б. До незгодата дошло на начин што велосипедистот, движејки се од улицата Солунск во насока на крстосницата, составена од улиците Железничка и 4 ноември, кога дошол до критичното место, бил удрен и соборен на коловозот од предната лева страна на товарното моторно возило, кое што пак се движело по улицата Железничка. Од ударот велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди, заради што веднаш е пренесен на оделот за интензивна нега и реанимација при клиничката болница во Битола, каде што по кусо време им подлегнал на повредите.